проблемот со загадениот воздух, кој се јавува како резултат на зголемениот сообраќај, односно на загорување на фосилните горива. Загадениот воздух е еден од најголемите проблеми во општина Битола. Како еден од поголемите фактори кои влијае врз тоа е термоелектраната, која произведува електрична енергија од јаглен. Загрозеноста на Охридското езеро е дефинитивно еден од најголемите проблеми со кои се соочува мојата општина. Problemet të cilët i brengosin më shumë gostivarët janë deponitë, mbeturinat, si dhe ndotja e ajrit. Би помогнал секоја куќа, зграда, училиште да инсталира свои сончеви панели, да придонесе за производство на електрична енергија со помош на сончевата топлина и светлина. Би го забранала вливањето на отпадните води, фрлањето на отпад и би се придржувала до препораките на УНЕСКО. Треба да се користи јавен превоз и би направила што повеќе зелени површини. Nëse unë do isha kryetar komune, fillimisht do kisha vendosur një rregullore me pagesë, sa mbeturina hidhen, aq shumë pagesë. Shkaku se momentalisht ne masim mbeturinat në metër kub. Мојата порака до младите е: водете здрав живот. Еколошката криза е наша грижа, па затоа информирај се и дознај што се тоа соларни енергетски задруги. Ти што ме гледаш тука, знај дека Охридското езеро не е депонија, туку напротив, нашето најголемо богатство. Затоа нареден пат немој да фрлаш отпад. Për moshatarët e mi, kisha sugjeruar që fillimisht të fillojnë ndryshimin nga vetja. Shkaku se, nëse ne ndryshojmë pikërisht veten, atëherë mund ndryshojmë edhe njerëzit tjerë rreth nesh.